Незаконска наплата на услуги во лековити бањи, утврдил Фондот за здравствено осигурување. На корисниците им наплаќале дополнително за користење термоминерална вода, како и за други услуги кои не ги користеле пациентите. Само во текот на ланската година, бањите измамиле 2000 осигуреници, а со тоа се оштетени за 11 милиони денари. Во Катлановска бања, на сите 1366 осигуреници, им биле наплатени дополнителни 200 денари на ден за користење термоминерална вода. Значи, осигуреникот, наместо да плати 4200 денари за целокупниот престој за 21 ден за партиципација, му наплатувале 11500 денари. Слична сума на пари наплатувале и Дебарски бањи и бањата Цар Самуил Банско. Од извршените контроли, констатирано е дека бањите им земале повеќе пари на осигурениците, со изговор дека им пружале надстандард, дека им давале надстандарди услови, дека за користење концесија на вода и така натаму. Во некои бањи им земале по 10.000, по 15.000, по 12.000 нешто месечно, има евиденција за секој посебно. Фондот во април годинава извршил контрола на постапката за остварување на правото на специализирана медицинска рехабилитација, како продолжено болничко лекување во четирите бањи со кои има склучено договор. Дошле до фрапантни неправилности во три од четирите бањи, односно злоупотреба на средствата на осигурениците во делот на наплата на дополнителни средства за користење, вода и надстандардни услови на сместување. Фондот ги задолжува бањите да им ги вратат парите на пациентите во рокот 3 месеци. Лицата на кои ми е земено наплатено повеќе за продолжено банско лекување треба да се јават во бањата каде што биле да им бидат вратени парите. Ако тие одбијат да го сторат тоа, да поднесат представка до Фондот за здравствено осигурување на Македонија, централата во Скопје, а ние ќе ги задолжиме бањите. Значи, со целокупната документација, но и ако ја изгубиле, ако немаат документи, да поднесат барање, да побараат, бидејќи бањите се должни да ги чуваат документите, предвидени одреден период, предвиден со закон, и треба да им ги вратат повеќе земените пари. Фондот ќе направи уште една контрола за да провери и да се осигура дека секој осигуреник си ги добил парите. Бањите ќе трпат сериозни последици во согласност со договор со фондот. Контролата почнала откако добиле две поплаки од осигуреници за една бања и врз основа на таа неправилност даден е налог на финансии да направат контрола во работењето на сите бањи. Фондот за здравство во Кочани засега ја нема констатирано бројката на оштетени осигуреници во регионот што го покрива. Настевски додава дека сите потребни информации осигурениците може да ги добијат на бесплатната инфолинија во фондот 0800 33 222 или на info@fzo.org.mk.